Во далечната 1972 година започна со работа комбинираната детска установа „Павлина Велјанова“, во која во изминативе 40 години поминале голем број на деца од предучилишна возраст од градот и општината Кочани. Јубилејот денеска беше одбележан со активности, меѓу кои беше и излегувањето на монографијата на градинката. Денес детската градинка „Павлина Велјанова“ слави 40 години детска постоење, детска градинка, 40 години разиграно детство, под мотото, така и ја нарековме целата манифестација која ќе се случува. 40 години е период во кој во градинката поминаа многу, многу генерации. Сметаме дека градинката е институција, единствена стручна институција на ниво на република, па и во нашиот град, кои ги опфаќаат децата од предучилишна возраст и овде децата стручно се усовршуваат. Денеска во Кочанската детска градинка во четирите клона се згрижени 600 деца, а воспитно-образовниот процес и останатите технички логистики остваруваат 70